Osam godini zajedno, vjernost i omraza, visoki ideali i dlaboki džebovi, od vreme na vreme među etnički tenziji i sudiri, aferi i slučaji povrzani s obezbednostnite službi, patriotski maniri. Политичкиот брак функционира, но со взаемна корист. Пред неколку години рече си беше невозможно да се замисли дека лутите политички ривали толку долго и добро ќе се работуваат. ВМРО-ДПМН е најавуваше дека никогаш нема да формира влада со терористи. Антонио Милошовски ја споредуваше дуи со терористичката Хезболах. Владко Ѓурчев не пропушташе прилика да каже од каде произлезе оваа партија. Ниту ВМРО-ДПМН, ниту Социјалдемократскиот сојуз ке прави коалиција со партијата на злосторникот Ахмети. Во 2002 година командантот на ОНА, Али Ахмети, ја симна војничката униформа и седна во собраниските клупи. Неговата партија победи на изборите и влезе во коалиција со СДСМ. 2006 година на парламентарните избори мандатот го доби ВМРО-ДПМН, но Груевски одби да формира влада со нив и во својата коалиција го вклучи својот традиционален партнер ДПА, која беше втората партија на албанците со најмногу освоени гласови. Ахмети тогаш се закани дека доколку не стане дел од власта, ќе земе пушка и повторно ќе оди во планина, алудирајќи на она. Две години подоцна работите се сменија. Се воспостави принципот да коалицираат победник со победник. Ахмети преку мајскиот договор му ја испорача фактурата на Груевски. Нов закон за употреба на јазиците, социјално и материјално обезбедување на борците од поранешната она, признавање на Косово. Сите овие барања се реализира во 2008 година. Викиликс и официјално го објави предизборниот договор меѓу Груевски и Ахмети. Албанскиот јазик стана службен во сите единици на локалната самуправа каде живеат најмалку 20% од популацијата што го говори. Тој се употребува во сите државни институции, собранието, министерствата, судството, изборниот процес, образованието, матичната евиденција, економијата, финансиите, културата. Се ниже и остваруваната мошните барања на ДУИ. 2011 година собранието изгласа амнестија за хашките случаи. Овие предмети на вистина стојат како Дамаков бач за сите граѓани во Република Македонија и се пречка евентуално за воспоставување на меѓучовечки односи. Овде сакаме ние да ја закопаме вистината, да ја закопаме душата на македонецот. Не е ова предавници туку, мир во куќа да се направи. Се договори и албанец да стане министер за одбрана, а именувањето на Фатмир Бесими иронично беше соопштено од Груевски. Прислушувањеот разговор го објави СДСМ. Ахмети констатираше дека после 108 години албанците го имаат одбрана. После Крушевската република. Одбрана, а после Крушевската република имат одбрана. Да, прв пат после Крушевската република албанците го добиваат одбрана. И таа мојака за пијарка и неговите мојака. Да. Но откако седна во министерската фотеља се случи слупчане. Придружуван од армиска делегација Бесими се поклони пред споменикот на загинатите од она. Одговорност од него никој не побара. Никому не му сметаше што подоцна неговото место го зазема Талат Џафери, познат како командант Форина. Тој беше поранешен висок функционер во АРМ кој на денот кога извршен масакрот кај Вејце беше дежурен командант во касарната во Тетово. Неколку денови подоцна дезертираше и премина во она. Токму тој Џафери беше најголемиот противник на законот за македонските бранители, кој никогаш не го доби зеленото светло во собранието. Џафери непрекинато говореше со денови на собраниските комисии, читаше поезија од Ацо Шопов, а потоа со часови молчеше и тоа мораше да го следат сите членови на комисијата. За време на владењето на ВМРО-ДПМН и ДУИ се случија меѓуетничките тензии на Кале и во Бутел. Судирите на Кале беа исценирани поради градба на црква-музеј. Се судрија две групи, македонци и албанци. Првоосомничен во инцидентот беше Артан Груби, сега пратеник и шеф на кабинетот на Али Ахмети. Своја улога имаше и заменик министерот за внатрешни работи Џевад Бучи, кој им симнуваше лисици на приведените. И овој пат никој од никого не побара одговорност. Слична беше и ситуацијата во Бутел. Протести, контрапротести, функционери на ДУИ прероќуваа во шатори. По неколкудневна тензија, сите се повлекоа. Коалицијските партнери постигнаа договор да се стопира изградбата на крстот. ВМРО-ДПМН и ДУИ ја кроја капата и на судството. Нивниот амин беше клучен за изборот на судии, наши и ваши.
Шо правиш, Муса? Како си? Е, се карам со пријателиве. Со кои пријатели? Па сите мои туи. Проблеми секаде. Вие? Каменот, знаеш од каде доаѓа? Од близко, не доаѓа од далеку. Каменот? Да, знаеш. Е, по така било. Во 2014 година Ахмети повторно се закани. Доколку Дуи не стане дел од владата, ќе има нестабилност во Македонија. Интегративците го предизвикаа распуштањето на собранието. Повторно се договорија со ВМРО-ДПМН. Во меѓувреме тече вработувања по рамковен договор. На работа не одеа, плата зема, тендери се делеа, се договори Универзитетот Мајка Тереза. Три години подоцна ситуацијата е иста како пред 8 години. Повторно истите играчи на сцена, но овој пат со голема предпазливост. Ке успеат ли да го сочуваат политичкиот брак? Притисокот е голем, особено по објавувањето на прислушуваните материјали во кои се споменува корупција, криминал, изборни измами. Ахмети призна дека овој пат е играч. Јас сум во играта, не седам на трибини, не сум навивач, туку играч. Идната недела е клучна за состав на владата. Останува неизвестно дали Дуи ќе седне на маса со довчерашниот коалициски партнер кому му испорача услови за преговори, албанскиот јазик да стане официјален и да се продолжи мандатот на СЈО, или пак ќе одлучи преговори воопшто да нема соглед на фактот што ВМРО-ДПМНЕ јасно им стави на знаење дека нивните услови за нив се неприфатливи.